Вчера во сината сала на Домот на културата „Тоша Арсов“ во Виница се одигра театарската претстава „Пасивно пушење“ во изведба на Народен театар од Штип, а во режија на Ненад Витанов. Претставата имаше хуманитарен карактер и ја организираа членовите на Ротари клубот Кочани Виница по повод 117 годишнината од Ротари Интернационал. Денес ја одбележуваме 118 годишнината од оформувањето на првиот Ротари клуб во светот. Оформен во Чикаго 1905 година од адвокатот Пол Харис, заедно со свои пет влијателни пријатели, решаваат да го променат светот. И еве не денес, после 118 години, горди дека и нашите две општини, Кочани и Виница, се дел од ротаријанското семејство, претставувани од Ротари клубот Кочани Виница. Во изминативе години, Ротари клубот Кочани Виница има направено повеќе активности. Прва задача на децата од Драмската академија ќе биде да не претстават на Драмскиот аматерски фестивал, кој оваа година слави 60 години, а се надеваме подоцна да станат достоинствени колеги на глумците од Народниот театар од Штип, кои денес несебично ни се придружија и волонтерски настапија за да ја оствариме нашата цел. Од Ротари клубот најавија дека во иднина ќе продолжат да организираат вакви хуманитарни настани, се со цел да се помогне и да се развие драмската уметност.